следува актуел во него. Нови 200 литри вода во секунда ќе се сливаат во Тетовскиот водовод со изградба на водоснабдителниот систем Студена река. Работите треба да завршат следниот месец. Некои институции одолговлекуваат или одбегнуваат давање информации на граѓаните, новинарите, невладиниот сектор. Сепак, последниве години има напредок, сметат од Македонското друштво на млади правници. Ден на строг пост. Православните верници денеска го одбележуваат Крстовден.